разбира, и оваа година во континуитет сме тука со вас, бидејќи македонската култура е таа која што ги задржала Македонците. Македонската култура е жива култура која што е иднината на македонскиот јазик, на македонскиот идентитет и на македонскиот народ. Особено сум благодарен што сите вие правите напори сите овие години да ја претставите македонската литература и култура, како на Македонците кои што се присутни тука, така и на Македонците од Република Македонија и од сите меридијани ширум светот. Особено ми е драго што нашите Македонци имаат слух за новите литературни теченија, но и за другите правци во уметноста. Гледам дека имаме мала изложба на слики. Неговата аналогија открива егзистенцијална порака, пошто укажува на внатрешната борба на уметникот. Минатата година ја почнавме таа традиција во Отава и можам да ве уверам дека и ние како амбасада заедно со вас ќе презентираме македонската култура помеѓу нашите колеги, но пред се помеѓу вашите сограѓани тука во Канада, бидејќи Македонците имаат со што да се гордеат, Македонците низ вековите давале значајни културни придонеси како за својата држава и народ, така и за целиот свет. Имајте пријатна вечер, ја прогласувам оваа вечер за отворена. Благодарам. Благодарам, амбасадоре. И Амбасадата на Република Македонија во Отава, по повод овие денови на културата, овде во Торонто, Канада, би сакала да го одбележи овој настан и да оддаде признание за оние луѓе кои што повеќе од половина век, преку македонскиот фолклор, преку преубавите македонски народни носии, преку духот и музиката на нашиот народ, не претставуваа тука во Канада и ширум светот. Би сакал да му ја предадам оваа благодарница од име на македонската амбасада, од име на македонскиот народ и од име на македонската држава на господинот Алек Петричков и групата Фолклорни Македонци. Тоа беше Македонка за овие 52 години. Уште еднаш ви благодарам за сите, а најпоќе на амбасадорот што навистина ја додели оваа благодарница да ние се сеќаваме за секогаш, бидејќи не се сите исти. Ви благодарам. Ќе ве молам. За одржување и развивање на македонската култура на овие далечни простори од нашата родна грудка Македонија. Ова е плакета на кој што се изгравирани нашите македонски праучители, светите Кирил и Методи. Еден символ кој што нас Македонците не потсетува дека низ милениуми, низ векови, сме давале свој културен придонес за народите на светот. Меѓутоа, седејќи меѓу вас вечерва, се потсетуваме, и јас се потсетувам дека македонскиот ген, македонската инспирација е вечен. И денеска, и тука во Канада, и секаде во светот, ние македонците достојно се носиме со културата на другите народи. А тоа е заради тоа што имаме вакви ѕвезди, затоа што имаме луѓе кои што знаат што да кажат и пред македонците и пред светот. За нас претставува чест и како амбасада и како македонци што Битолскиот театар е повторно меѓу нас. Ви благодарам. Накратко да ве поздравам уште еднаш. Благодарам за благодарниците, за присуството на амбасадорот на Република Македонија во Канада и да кажам уште еднаш дека изразувам благодарност до оние кои што го овозможија ова наше гостување во Канада, вложија огромен напор и финансии, а тоа се Sunstage компанијата, Министерството за култура на Република Македонија и Народниот театар од Битола. Овој наш краток престој во Канада ќе го паметиме долго и ќе раскажуваме за истиот во Македонија. До некое идно видување ви посакувам се најдобро.